Добро вечер. До крај на животот се осудени да живеат во простор од неколку квадратни километри во затворот Идризово, без можност да излезат надвор, да побараат помилување или да бидат опфатени со амнестија. Тоа се жителите на деветото крило во затворот Идризово. Доживотни осуденици, осудени за брутални, повеќекратни или грозоморни убиства. Но дел од нив бараат повторување на постапките, откако се отворија сумневањата дека заштитени сведоци се искористени како главен доказ за нивната доживотна робија. Во деветото крило беше екипата на КОД и еве што забележавме таму. Девето крило, последна бројка во низата, затворски крила во Идризово. Последно и најозлогласено се наоѓа на третиот, последен кат во главната затворска зграда. Таму се сместени најголемиот дел од доживотно осудените затвореници. Осудените на казна од доживотен затвор во КП Дом Идризово изнесува 37, плюс има и тројца што се осудени над 40 години. Поголемиот дел се осудени за убиство. Доживотните ги одмина амнестијата. Но крилото последниот пат е спомнато во јавноста кога еден од тамошните жители беше најден мртов и обесен. Кичевчанецот Игор Мирчевски веќе е погребан. Кој доби дозвола за посета на крилото број 9. Кога се упативме кон него, први ја поминавме главната контрола во Идризово. Ништо не смее да се внесе. Одлично. Значи овека група за претрес, значи сешто во него е прекордувална. И јавна што има ташна се става на металните да се види што значи како. До зградата поминавме покрај отворениот простор каде на прошетка беа дел од затворениците. Меѓу нив имаше и доживотни затвореници. Затворската полиција го организираше патот кон влезот. Напред. Расчисти да нема никој тука по пат. Внатре не пречекаа познатите слики на Идризово. Мрежата околу скалите, затворенички повици и три пара скали до горе, до деветото крило. А на врвот, каде се до животните, зидовите беа офарбани наново и во розе. Затворските полицајци не се жалат на оние што немаат надеж дека некогаш ќе им заврши определената казна. Они какво осуденици, ние со нив никогаш не сме имале проблем и немаме проблем. Они баш коректно, наспротив, баш они се најмирните осуденици во затворот Идризово. И никад сме немале проблем со нив. Значи, баш онака, добро се понашаат, стабилни се. Затворениците не очекува. Натре видовме една од собите во која се сместени 5 мина до живот. Кревет, посебно место за секого. Собствени работи. Показните се најлоши, но токму поради доживотните имаат најмногу привилегии. Ангажирани се, значи тие излегуваат два пати во шетња по 2 сати и имаат по-либерален третман за нив, значи ангажирани се надвор од зградата во кругот на затворот. Секогаш се отворени за соработка, специфично е тоа што дури сакаат да се вклучат и повеќе и работно да бидат ангажирани, читаат литература, книги, сето тоа е во контекст на ангажирање на еден осуденички ден, за да можат полесно да го издржат периодот. А на колегиве ваше и место страв да кажеме психолошки? Не,
не им е страв. Пошто и видовте и вие самите дека слободно си влага, слободно си комуницираат со нив. Сеа малце се попривилегирани пошто се доживотни, пошто немаат право на викенд, немаат право на одмор, на такви работи немаат право, пошто се доживотно осудени. Главна тема за разговор на доживотните со останатите кои доаѓаат од надвор е правдата и начинот на кој се осудени. Се жалат на пресудите, но дека се осудени максимална казна, со максимална казна, осудени се на без докази, осудени без со заштитени, осомнителни заштитени сведоци, се жалат на такво нешто. Додека ја гледавме спалната соба од надвор, веќе слушавме како зборуваат дека се заборавени од секого. Бидејќи немавме дозвола за разговор со било кој од нив, импровизиравме и ги прашавме како им е внатре, како се справуваат со казната и со останатите кои се исти како нив, осудени до крај на живот да бидат таму. Условите какви се во овој дел кај што се вие со доживот? Па не може многу да ги пофалиме. Ај условите ќе ги створиме да живееме, меѓутоа ајде почнеме да исхрани ред други работи, хигиена тоа на. Кај гледате вие тоа? А односите меѓу вас? Односите не се идеални, меѓу нас што има, не, измеѓу тука што имаме, војна ќе водиме. Нема мржња измеѓу нас, без разлика на националност немаме никакви проблеми. Знаа дека сите се осудени на најдолга казна, за најтешки злосторства, за одземен живот или животи, но имате и своја верзија на пресудите. Не може верувате на држава од 2 милиона неполни да има 50-60 доживотни, тоа нема логика. Тврдам дека 50-60% се неправедно, треба се приспитува, се судени со заштитни сведоци. На исказ на заштитни сведоци може секој ден да биде осуден. И вие, ако не сте ништо сторија, ќе во судат. Бараат повторување на судските процеси, но има само еден пат дотамо. Тоа е нов доказ во постапката. Различен е ставот на осудените лица спрема вината. Истражувањата во оваа проблематика покажуваат дека многу мал број од нив ја признаваат вината, а многу сметаат дека се неправедно осудени и дека се престрого казнети. За нивниот сосед Игор Мирчевски, кој на 23 јануари се обеси, велат дека го сторил тоа во очај, но и поради тоа што доживотните се заборавени од се, ниту имаат право на амнестија, ниту на условни отпусти. Сигурно, не знам, некој оче е тоа, ето, после тоа амнестијата што неопати, ние сите доаѓаме оче, искрено. Си гледаш, ама ништо не покажувам, си гледаш у лицата дека човек очеен, си чита и у мене, зарем не гледа оче и у мене. Воспитувачите велат дека се специфични токму поради казната. Имаат посебна грижа за нив, а доживотните имаат поглед на светот без перспектива. Специфично е што кај доживотната категорија на осудени лица, да, првиот момент е тоа прифаќање на казната, висината на кривичното дело и соочување со фактот дека тие може би се тука, како што вели самата нивна казна, доживотно, што е разлика кај останатите осудени лица кои што знаат дека по изминат временски период, односно по издржување на делот од казната за која што се осудени повторно, ќе излезат во надворешното општествена средина и продолжуваат со, нели, својот социјален живот. Без перспективност и без иднина. Тоа е описот на служење на оваа најтешка казна, смислена да се замени смртната казна. Казната доживотен затвор европските држави ја внесоа во своите законици во време кога се укина смртната казна и се сметаше како еден вид на похумана казна, меѓутоа од аспект на ефектите кои што ги врши врз затворениците, воопшто не сметам дека е многу похумана казна. И во тука и голем број европски држави веќе ја имаат укинато казната доживотен затвор. Ја тврдам дека доживотната казната доживотен затвор е потешка казна него смртна казна. Некој ќе рече, ама како живееш? Тоа не е живот, тоа нема врска. Фактот на смрт е еден, дали со инекција, со стрелање, вака така, значи тоа е тоа. Одека умираш малце по малце секој ден, значи тоа, поготово во оној казамат што се вика и Дризово. Идејата на казната доживотен затвор е да ја задоволите правдата, нели, да биде некоја изречена казна сразмерно на стореното кривично дело, но и да ја гарантирате јавната безбедност барем додека тие се наоѓаат позади решетки. Сите мора да поминат низ процес на каење, осознавање и прифаќање на она што го направиле.
Ние сме тука како служба за ресоцијализација апсолутно да помогнеме колку што можеме во враќање на самодовервата на самото осудено лице, во моментот на разрешување на конфликтни ситуации помеѓу себе, враќање на доверба. Но многумина во крилото 9 велат дека се наместени и се осудени максимално со заштитени сведоци. Пола и више од доживотно се со заштитни сведоци. Значи, од 2007 пресудите што ги имаш, навага со заштитни, од тогаш се оспаи законот, со скриени сведоци, не се заштитни. Слободно проверете ги видите се. Скриени заштитни, не постојат. Универзитетските професори велат дека што и да бараат, тоа мора да помине ни судска процедура, а заштитен сведок е дел од казнениот систем. Не гледам причина зошто не би се користил заштитен сведок, бидејќи тоа е строго уреден и со закон за кривична постапка и со закон за заштита на сведоци. Не гледам причина зошто не би се користела како доказно средство. Меѓутоа, да, доколку смета дека пресудата е донесена врз основа на лажен исказ на сведок, во тој случај може да барат да вложат вонреден правен лек барање за повторување на постапката. Голем дел од доживотните се осудени за убиства на полицајци или полициски инспектори. Меѓу нив е и затвореникот со најдолг стаж во деветото крило. Бесник Алити, кој од 97-ма е во Идризово, со пресуда за убиство на двајца инспектори. А колку години има тој сега? Моментално сега 45 нешто сега, не можам точно. А најстар затвореник, најстар затвореник е таму во тој одел или? Зборуваме за доживотни. За доживотни, што има најдолг, да кажеме, стаж. Да. А најстар кој е у тие доживотни? Се оторите еден се викаше, не знам точно како се вика, тој стариот серијски убиец, да. Лазо, презиме. Охриѓанецот Радески има над 70 години и е осуден за серијско убиство на четворица продавачи на девизи, од кои тој признал само едно. Во Идризово има уште еден серијски убиец, Карамарков од Скопје, осуден за најмалку три жртви постари жени кои ги нападјал и ги ограбовал додека биле сами и незаштитени. Еден од доживотните во крилото број 9 е осуден за убиство, а во затворот поради болеста останал без нога и тој не може да си замине. Нервозот, депресија, сите болести му се појавиле. Доживотна казна лежат и тројцата осудени за убиството на полицајецот Алфа кај ПМФ. Ги предводи озлогласениот Алмир Дрпљанин. Но останатите двајца доживотни тврдат дека не го сториле делото, не го знаеле Дрпљанин и дека се наместени. За убиство на затворски полицајец во 2002 доживотно е осуден и Хебиб Амети. Убиството извршено во Тетовскиот затвор, а Амети беше уапсен 5 години подоцна во Бродец како дел од терористичката група во тоа село. По апсењето се појави снимка како е малтретиран, што предизвика политичка војна меѓу тогашната владејачка ДПА и опозицијската ДУИ. Но случајот на Амети сега е во Страсбург, вели неговиот адвокат Сашо Дуковски. Имате искази на тројца очевидци кои што кажуваат дека во моментот на пукањето сега осудениот на доживотна робија Хебиб Амети бил надвор од овај келијата и дека едноставно со еден пиштол не можете вие да бидете на две места и да пугате. А бидејќи ги исцрпив сите правни лекови во Република Македонија, поднесена е апликација пред судот за човекови права во Страсбург. За убиството на затворскиот чувар во Тетово, покрај Хибиба Мети е осуден и Фатмир Бафти, како директен извршител на убиството. Приказната е дека Амети како заменик надзорник на чуварската служба внел пиштол и го намамил колегата стражар во затворската бања, каде Бафти, предходно притворен за убиство, извршил уште едно. Го застрелал чуварот Јане Јанковски со пиштолот на кој ставил пластично шише како пригушувач. Македонските судови пресудиле дека и двајцата пукале во убиениот, иако тоа логички е невозможно, тврди Дуковски. Он заради фактот што има 19 години, признава дека го извршил убиството. Судот тоа го прифаќа, го суди, и тој е тој што пука, добива 15 години, а мојот кој што има 21 година и 6 дена. Значи, само за 6 дена поминува законскиот лимит кога не би можело да се изрече казна доживотен затвор, а добива на правда на Бога добива доживотен затвор. На доживотна се Дино Динески осуден за бруталното убиство и силувањето на скопјанката Сандра во автокоманда. Драчевецот Никола Гигески Кинес
осуден за двојно убиство на брачна двојка во неговата населба, кое што тој го призна дека го сторил под дејство на дрога и алкохол. Ги има од сите страни на државата, но се уште во деветото крило не се донесени осудениците за диво насилје. Тие се уште се во притвор, чекаат правосилност на пресудата. Во последните измени на кривичниот законник, дадена е можност до животната да се замени со 40 годишна робија. Доколку сакаат условен отпуст или ублажување на казната, сегашните затвореници мора да одлежат 25 години, па да го бараат тоа, кажува измените од закон. Професорката по пенологија ги цитираше и новите препораки на Советот на Европа за доживотните осуденици. Тие, например, напоменуваат дека треба да државата да направи напори за и на нив да им се дозволат погодности типот на излегување надвор од казнено-поправната установа. Да се спроведуваат специфични програми на третман, се со цел да се намалат штетните ефекти кои што ги има казната доживотен затвор, посебно врз психичкото здравје на оваа категорија на затвореници. Идризово се живее по поинакви правила, а внатре во затворот, во деветото крило, уште поинако. Но просторот меѓу розевите зидови има само црнина. И за минатото поради кое се тука, и за нивната иднина од која очекуваат барем искрена надеж. Во деветото крило направивме интервју и со Анте Ристоски, еден од двајцата кичевчани осудени на доживотна казна за двојно убиство. Тој заедно со уште еден затвореник е осуден и за убиството на Митра Силјановска, извршено во 2004 година. Но подосна, истата жртва беше споменувана и во истрагата за Владо Танески, осомничен за серијски убиства, кој мистериозно се самоуби во Тетовскиот затвор, давејќи се во кофа со вода. Дел од анализите и вештачењата за тоа убиство, речи си е невозможно да бидат пронајдени во досието за судењето на кое Ристоски и Мирчевски добија доживотни казни. Празен кревет и полици во тесниот простор во келијата во затворот Идризово, кој веќе 13 години беше дом на доживотно осудениот Игор Мирчевски. Само подписот на затворското сандоче сведочи дека до пред 20-тина дена, последните мигови од својот живот ги поминувал тука. Без надеж во него, со мислата дека никогаш нема да излезе од затвор, сам посегнал по собствениот живот. Со дел од чаршав се обесил на шипката од завесата на импровизираниот тоалет. Начекал момент кога останатите четворица цимери го користеле слободното време надвор од келијата. Кот разговараше со затворениците. Тие сведочат дека прв го пронашал цимерот од креветот спроти него, Никола Гигески Кинес, кој е исто така на доживотна робија, за убиство на сопружници од Драчево, осуден уште во 2006 година. Тоа време бевме во обиколка со заменик директорот. И слушнав по станица дека има обид за самоубиство. Дојдовме, го однесува амбулантата, во нашата амбуланта. Докторот проба да изреагира и изреагира одма. Го зема у комбе, го ставија, го однесе у болница и тоа беше. Обвинителството се уште истражува дали Мирчевски се самоубил или нешто друго се крие за неговата смрт. Искази се земени, но се чекаат резултатите од обдукцијата. Неговата мајка во минатата емисија на Кот се посомнева, а во самоубиството не веруваа ниту од Хелсиншкиот комитет за човекови права и бара одговори. Анте Ристоски е другар на Игор, уште од младоста. Живееле, речиси, куќа до куќа. Заедно се осудени на доживотна казна затвор и заедно во исто одделение ја одслужувале. Анте за својот пријател сведочи дека тука, во затворот, Игор не зборувал за себе. За тоа како се носи со доживотната пресуда и колку е разочаран што никогаш нема да излезе од тука. Ја како прво три пати го спасував со цимерите горе што ми се Николче Кинес и Нежо. Беше кај нас во крило, сега е во штип. Значи повеќе пати голташе тие паковки хероин, с него населе на чистење, значи не делува како треба. Не известувале тука до командирите да биде под надзор, значи предупредени се. Никој тоа не го превземе. После се чистеше во растанско солна киселина испи. И тогаш го носевме во амбуланта. Се сечеше со жилет.
Лично ја му ваѓав игла од 13 сантими од срцето. Анти Игор јавноста ги запозна по грозоморното убиство на старецот Радослав Божиновски во селото Малкоец. Се случи вечер спротивновата 2005 година. Двајцата млади на најсвиреп начин го измачувале старецот за да изнудат да каже каде му се парите, додека други двајца чувале надвор стража. Го ограбиле, го завиткале со крпи и кебиња, го изврзале со жица и го оставиле да се задуши. Пронајден е 11 денови подоцна. Во изден е пронајдена и исчезната жена Митра Силјановска од Кичево. По неа полицијата трагала веќе неколку месеци, ама токму тој ден е откриено незиното тело, близу неизградена спортска сала. После само неколку денови, Анти и Игор се уапсени. На товар, освен убиството кое го признале на старецот од Малкоец, им се става и уште едно – убиство, она на Митра. И тогашно и сега, после 13 години, Анте тврди дека во истрага го признал под присила. Не носат нас во притвор во Битола, значи ни е изречена казна од 15 години. Не носат, после известно време не земаат инспектори од Кичево. Со направена изјава едно сценарио, само едноставно глумците да се најдат да си го призна тој, тоа е да се очисти. Тоа беше чистење на предмет, едноставно, така ќе го кажам. За Митра? Да, за Митра. И на раце не стоеле, не смееш да падне со рацете. Тука сум маван во слепошниците 20 пати вака. Каде се случуваше тоа? Во полициска станица. Да. Пред ноќта пред да не изрешат казната да одиме на истражен судија. Три години подоцна уапсен е Владо Танески, новинар од Кичево. Се сомничи за убиство на жени од Кичево. Се предпоставува дека можно е тој да ја убил и Митра Силјановска. Истата за која на доживотна робија се осудени Анти Игор. Но по два дена поминати во притвор се случува самоубиство, кое светот го прогласи за едно од најневеројатните, незапаметени во историјата. Притвореник во затвор во Тетово се самоуби во кофа со вода. Случајот е затворен. Митра Силјановска станува во досието на Анти Игор. Ниту полицијата, ниту обвинителството се заинтересирале до крај да истражат кој ја убил Митра, дали новинарот или оние кои веќе се осудени на доживотни затворски казни. Се спремавме за обнова на дело. Значи, ни беа одбиени и сведоци, ни беа одбиени и обнова на дело. Плаќавме супер вештачење и тоа ни беше одбиен. Кога слушнавме дека се самоубил, едноставно можеше да биде тој како најдобриот сведок околу све што се случувало. Многу прашања до денеска немаат одговори. Кој ја уби Митра Силјановска? Дали таа заедно со Живана Темелковска и Љубица Личовска се жртви на ист серијски убиец или на повеќемина? Каде исчезнатата Горица Павлевска, која никогаш не е пронајдена, а трагот се губи во истиот период, кога и останатите жени? Дали Владо Танески е сепак вистинското откритие на полицијата? И дали може би некој му помогнал во убиствата? Минатиот кот ја почнавме истрагата за да ги бараме документите поврзани со Кичевскиот случај од пред 10 години. Истрагата се прошири, но резултатите повторно изостана. Предметот КБР-74/05 се наоѓа во Кичевскиот суд. Носи две доживотни казни за убиствата на Радослав Божиновски и Митра Силјановска. Во него и пресудата во која на осмата страна за изведени докази стои. Се чита резултати од ДНК анализата за утврдување на потекло на биолошки материјал од 21.1.2005 година, изработени од МАНУ, Истражувачки центар за генетско инженерство и биотехнологија. Станува збор за клучен документ. Што се испитувало? Од кого и за која цел? Доживотниот осуденик тврди дека никогаш никој не му зел примерок за ДНК анализа. Ни да ни се земе ДНК, да не прегледаат, ке се изразам, сперма, да се земе или ред други работи, значи тоа е... Во пресудата стои дека имат како доказ и изведен на ДНК анализа е правена. Имавте ли вие ДНК анализа направена и соодвествуваше ли таа ДНК со вашата, посебно за делот на Митра? Не, никаква ДНК. Значи, направено е само за Радослав Божиновски и тоа. Ристоски заедно со веќе самоубиениот во Идризово Игор Мирчевски е осуден на доживотна казна за две убиства. На Радослав Божиновски и на Митра Силјановска. Првото го признале,
но второто го негирале. Кога беше уапсен новинарот Владо Танески, беше осомничен за убиство само на Живана Темелковска. Но полицијски извори тогаш во јуни 2008 тврдеа дека Танески стои за убиството на уште две жени, меѓу нив и на Митра. Во обдукцијските наоди за Живана Темелковска и Љубица Личовска, како и во пресудата на Кичевскиот суд за убиството на Митра, стојат многу слични причини за смрт. Притисок на градниот кош и затварање на уста и нос, насилно задушување, за Живана Темелковска. Стегање на врат со рака и со јамка, насилно задушување, за Љубица Личовска. Митра Силјановска починала како резултат на угушување, предизвикано со стегање на вратните дишни органи, крвни садови и нерви со изолираната жица. Од друга страна, судскиот вештак на судењето на Анти Игор ги споредил убиствата на Митра и на старецот Радослав, кој починал од гушење, бидејќи вратот му бил врзан со јаже, а во устата му било оставена парче облека. Вештото лице беше категоричен и јасно потврди дека причината за смртта е иста кај двајцата, Митра и Радослав. Вештото лице јасно потврди дека постои едноличност во двете убиства и кај двете жртви има врзување на Митра рацете, а на Радослав и рацете и нозете. Мислењето на вештакот било прифатено и станува клучен доказ. Осудените се бранеле дека дента кога во ноември 2004 исчезнала и убиена Митра, за што се осудени потоа, тие не биле во Кичево. Едниот бил во Струга и имал сведоци за тоа. Вториот сечел дрва на стража. Судот пресудил дека Митра е убиена во возило Мицубиши, но сведок од Битола сведочел дека тоа возило 4 месеци пред смртта на Митра било кај него во Битола. Сите овие сведочења се отфрлени од судот. Судот смета дека исказите на сведоците се дадени само со цел да на одреден начин им се помогне на обвинетите, односно да се намали нивната кривична одговорност за силување и убиство на Митра. 3 години оваа пресуда и овие заклучоци на судот беа несоборливи, но во 2008 беа откриени уште 2 убиени жени и беше уапсен осомничен новинарот Владо Танески. На Институтот за судска медицина биле направени 3 проверки. ДНК профилот на Владо, Александар и Коле, мажи од Кичево, бил споредуван со ДНК профилот на непознат маж најден на жртвите Љубица и Живана. Се поклопил со ДНК профилот на Владо Танески. Тој беше уапсен, но заврши со глава во кофа со вода во Тетовскиот затвор, пред да му се суди. Неговата мистериозна смрт беше затворена како несреќен случај. Увидот е изведен без да се повика обвинител, без истражен судија, без форензичар од судска медицина. Пропустите, истрагата се обидела да ги компензира со барање Институтот за судска медицина да направи реконструкција на настанот, односно компјутерска анимација за положбата и движењето на телото и кофата со вода. Судска медицина немала доволно податоци, па побарала дополнителни информации и снимки за да ја заврши работата. Но никогаш не биле обезбедени тие информации. Дали е направена споредба на ДНК анализа спомената во пресудата за Анте и Игор со примероците земени од тројца мажи меѓу кои Владо Танески? Анте Ристовски е убеден дека тука сигурно би имало некакво откритие во негова полза. Ја пред се ДНК-та што ја скриват, ја мислам дека е Владо Танески. Значи, од 2003-та, нас ако ние сме биле, значи, ке имаше и кај другите. Кога побаравме информации дали судското досие во Кичево со КБР 74/05 има податоци за таква споредба, откривме дека во тоа досие ја нема ниту обдукцијата на Митра Силјановска, ниту ДНК анализа на МАНУ Центарот. Релевантни извори во судот ни ветија дека ќе проверат што станало со доказите. Се обидовме и во МАНУ Центарот, но таму само кратко ни кажа дека резултатите ги даваат само на нарачателите. Потврдија дека за Кичевскиот случај работеле анализа на биолошки материјал. По проверката во судското досие е најден извештајот на МАНУ, ни потврдија од Кичевскиот суд. Кога дојде до таа анализа и откриваме дека се направени 2. Едната за биолошки материјал од покојниот Радослав и не е најден ДНК материјал од друго лице. Иако на осудените за доживотно никогаш не им е покажана ДНК анализата за Митра Силјановска и таа анализа ја има во судското досие.
и со ДНК анализата на Ману е откриено дека во телото на убиената жена немало биолошки материјал, ниту од Игор Мирчевски, ниту од Данте Ристовски. Во анализата на Ману заведена под број КТ-16 од 21 јануари 2005 стои дека во телото на Митра е најден ДНК профил на непозната машка личност. Генетичарите од Ману 4 дена по апсењето на Кичевската четворка добиле примероци од крв на 6 кичевшани. Меѓу нив и на осумничените за смртта на Радослав Божиновски. Направен е нивен ДНК профил. Тој ДНК профил е спореден со профилот на непозната машка особа, чиј примерок го имало во убиената Митра. Научниците на Ману дошле до доказот со споредбата и утврдиле дека ниту еден профил не одговара со профилот на мажот која силувал Митра и подоцна ја убил жената. Во заклучокот на анализата на Ману стои ДНК профилот од машката личност, најден во брисот на починатата Митра Силјановска, не се совпаѓа со ДНК профилот на ниту едно од шесторицата осомничени лица, Најдески Дарко, Ристовски Анте, Мирчевски Игор, Стојановски Рубин. Во анализата има уште две имења на лица кои се ослободени од истрага. ДНК анализата не е јавно објавена до ова издание на КОТ. Во пресудата стои дека анализата е прочитана, но таа всушност нуди докази за одбраната, а не за обвинението. Осудените цели 13 години сметаат дека ДНК анализата е сокриена, бидејќи е во нивна корист. И цели 13 години таков документ стои во судското досие. И покрај негативната ДНК анализа, и покрај сведоци кои тврделе дека двајцата не биле во Кичево кобниот ден кога е убиена Митра, и покрај тоа што автомобилот во кој наводно е извршено убиството било во тоа време во Битола, за што сведочил и новиот собственик, судот утврдил вина за двајцата Анте Ристовски и Игор Мирчевски и пресудил дека тие ја убиле Митра, а потоа и Радослав. Поради тоа што судот сметал дека извршиле две убиства во низа, иако докази за едното е немало воопшто, пресудата била доживотен затвор. Секогаш сум бил на страната на правдата и правдата кога да е, и ако е и по 50 и по 100 години да се докаже. И добро за тие млади деца, ако навистина нешто не сториле во тој дел, се најдат и одредени докази, добро е да се обнови постапката во фаза да им се даде можност да е докажат својата невиност. Во недостиг на информации, истрага чаршијата плете приказни од тоа дека Танески убиен од неговите соучесници, бидејќи знаел премногу, па се до тоа дека жените се жртви на трговци со органи од Косово. Подговори сега трага и новиот адвокат на Анте, Александар Годжо. Како што објави код во минатата емисија, тој со две писма во изминатиот период барал увид во предметот за смртта на Владо Танески, но никогаш не добил одговор. Има цел да дојде до било какви докази кои ќе одат во прилог на неговите клиенти. Поради таинствеността и нетранспарентноста на судот, поднел апликација до Меѓународниот суд за човекови права во Страсбург. Постојат материјални докази, вклучително и ДНК анализа, која што наводно може да помогне во утврдувањето на точната фактичка состојба околу тоа кој навистина бил виновен за убиството на оваа старица. Утврдивме дека во суштина нема обврска на судот да ни овозможи на увид, меѓутоа од друга страна тие имаат полн правен интерес да извршат увид, бидејќи се работи за нивни живот, за нивни права и обврски. Анти е убеден дека е наместен. Луте што бил првообвинет во случајот и верува дека бил жртва на пазарење. Што ни беше истражниот судија Ахмед Рушити и Драган Билески судиите. И како што си признавте за првото дело, признајте си за второто. Не, ја немам што да признам тука. И почна малтретирање, значи заминуваат проксима, не носеа од канцеларија во канцеларија. Сценариото е направено. Ќе го спомнам и тоа, значи покојниот татко му и покојниот Игор Мирчевски. Значи
се имаат и од полиција инспектор, договорено е, направено како пазар, ние да признаеме дело, што го немаме направено, ќе ни се намалела казната на 15 години. Ја не можам да признам нешто што го немам направено. Код веќе го објави ставот на судијата кој ја изрекол до животната пресуда. Тој смета дека ако има грешка, судењето треба да се повтори. Но заедно со него, во судечкиот совет со уште тројца судии бил и посочениот судија Драган Билески. Во телефонски разговор вели дека со никого не се пазарал за казната и без убиството за Митра Силјановска, тој би ја донел истата пресуда, само за убиството на старецот. Тие имаа признание и за Митра Силјановска, со детален опис каде ја носеле и што точно сториле. Така беше и за убиството на Радослав Божиновски, иако го видите гнасниот начин на извршување на делото, што се правеле врз човекот и го убиле на свиреп начин, ќе видите дека пресудата е оправдана. А да не беше убиството на Митра во обвинението, сепак би ја донел истата доживотна пресуда. Одлуката е донесена со чиста совест. Од она што може да се види во пресудата, Игор и Анте за време на судскиот процес сепак негирале дека било како се поврзани со убиството на Митра. Но и тогаш, како и сега, судот напишал дека признале во истрага. Па за судот е релевантно ова признание, што носи до животна казна затвор. За татко ми, која беше судењето, буквално од прв до последен момент се признаа како се случувало, беше на вистина претешко, а за Митра, за... Не можам на вистина да кажам. Не можам. Според вас оваа казна која што добија до животен затвор е реална? Да. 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 Убиството на Радослав Божиновски и Анти Игор никогаш не го спориле дека го сториле. Игор Мирчевски, надежта за тоа дека еден ден ќе излезе на слобода, ја закопа гроб. 10 дена откако потпиша дека сака да оди и до Меѓународниот суд за човекови права за да докаже дека не ја убил Митра Силјановска, беше пронеден обесен во келија. Анте Ристески деновите ги поминува во Идризово. Упорен е и верува дека ќе докаже невиност за убиството за кое се појави и втор убиец. Ја не губам надеж. Години нека врват, планирам да створам едноставно и јас семејство. Се кајаш ли за тоа што го направи? Па нормално дека сека. Други се тие години и тоа размислување што сум го имал, друго е сега. Ви благодарам што и вечер ва бевте со Кот. Се гледам идната недела.